Македонската православна црква Охридската архиепископија денес го празнува својот патрон и заштитник Свети Климент Охридски, 1100 годишнината од неговото упокојување. Тој се смета и за татко на кирилицата, кој покрај црковните и педагошките дејности, особено учителско-просветителските, развил и богата книжевна дејност. Својот патрон денес го славеше и црквата во штипската населба Сењек, која го носи името на овој значаен македонски чудотворец. Храмот Свети Климент Охридски во населбата Сењек денес ја чествува, слави својата храмова слава. Да се зборува за Свети Климент има многу, бидејќи тој е наш учител, просветител, првиот универзитет го создал тој, каде што завршиле 3500 ученици, свештеници, ѓакони, богослови, учители. Инаку негов сотрудник е Свети Наум, тие заедно во Македонија направиле многу за македонскиот народ и затоа и толкава чест и спомен во Светата црква. По повод празникот порака до верниците упати свештенството од Брегалничката епархија. Нека зари вечно славата на Свети Климент Охридски по целата македонска земја, да чекориме смело и достојно по неговиот свет пат, така вдахновени од духот на Свети Климент, ние ќе бидеме без друго градители на светла иднина, на нов златен век за цела Македонија. Православната црква утре си споменува за Алимпије Столпник. По тој повод, утре во Новоселската црква во Штип пред верниците ќе бидат изложени моштите од светецот Алимпије Столпник. Традиционално долги години наназад на овој празник се изнесуваат неговите мошти во црквата Успение на Пресвета Богородица за среќа, берекет и напредок во семејството. Се поклонуваат верниците пред моштите. Се верува дека секој што со вера ќе пристапи кон нив ќе добие духовно исцелување.